Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата денеска расправаше по 15 точки од дневниот ред, меѓу кои по извештајот за реализација на програмата за изградба на фекална и атмосферска канализација во општината, за реализацијата по програмата за изградба на системи за водоснабдување на подрачјето на општината, програмата за други комунални услуги, третман на кучиња, скитници и други нерегистрирани кучиња, како и по програмата за одржување и користење на паркови и зеленило, набавка, поставување и одржување на урбана опрема, одржување на детски игралишта и одржување на фонтаната Зрно. Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата ги разгледа завршните сметки на општинските основни и средни училишта, на библиотеката Искра и на јавната општинска установа Детска градинка Павлина Вељанова за минатата година. Расправаше и по програмата за комуникација на општината Кочани, за култура и за спорт на општина Кочани за минатата година. Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој ги разгледа завршните сметки на општинските основни и средни училишта, на библиотеката Искра и на детската градинка Павлина Вељанова, како и завршната сметка на комуналното јавно претпријатие Водовод и годишниот извештај на буџетот на општината за минатата година. Комисијата за здравство и социјална заштита го разгледа извештајот за реализација на програмата за активностите на општина Кочани од областа на социјалната, детската и здравствената заштита за минатата година, а Комисијата за земјоделие ја разгледа информацијата за управување со браната Градче во период од 18 ноември 2014 до 12 февруари 2015 година и за управување со браната Калиманци во период од 1 декември 2014 до 3 февруари 2015 година. Членовите на Комисијата за земјоделие не ја прифатија информацијата на Водостопанство Брегалница од Кочани. Комисијата за сообраќај, јавна безбедност и противпожарна заштита, поради немање на кворум, не.